на сите би ви посакал да излезете од тунелот и да си ја најдете својата светлина. Наредно ви издвоив компилација од моите омилени видеа од изминатава година, кои што мене највеќе ми се допаднаа, а вие слободно коментирајте што да снимам наредниот период, наредната година и дали ви се допаѓа тоа што го гледавте. Пред да продолжам со видеото, да се заблагодарам на сите членови и претплатници на каналот, посебно на членовите, затоа што со символична сума од 90 денара го поддржувате Сонцогор и му овозможувате да расте и да обстои. Значи, јас или Сонцогор каналот не е мејнстрим канал, па затоа зависиме директно од вашата поддршка. Затоа, колку повеќе давате поддршка, толку ќе биде полесно да работам. Значи, имате на каналот опција за некои 90 денара месечно да станете мембери или членови на каналот и на тој начин го поддржите директно Сонцогор. Ви благодарам за тоа, на каналот има опција станете мембери, ја кликате и бирате една од опциите со која што може да го поддржите Сонцогор, а јас напролет организирам бесплатни работилници за моите мембери, исто така и посета на некои од енергетските места. Значи, станете членови, поддржете го Сонцогор и верувајте, ќе биде интересно. Ајде се враќаме на видеото. Ова видео ми е едно од омилените, затоа што вложив многу труд во неговото снимање, односно многу работев. И мене ми е едно од омилените видеа. Вие слободно кажете кое видео вас ви е омилено, мене ми е ова, затоа што своерачно изградив мало куќиче и вложив многу труд. Процесот секогаш при градба е интересен, возбудлив, затоа што правите нешто со своји раце и затоа што се осеќате горди кога ќе направите нешто, односно кога ќе изградите нешто со вашите раце, се осеќате посебно горди. И затоа мене ова видео ми е омилено и го ставив прво на листата од видеата кои што ги издвоив за вас. Друго видео кое што исто така ми остави голем впечаток е посетата на овој камен гуштер. Верувам дека е единствен во светот. Кој го направил, кога го направил, како е направен е голема мистерија. Меѓутоа, ова место постои, е кај нас и треба да се гордееме со него. За енергијата на ова место можам да ви зборувам само, а на вас оставам да го посетите и да ја осетите. Затоа морав да го ставам ова видео во оваа компилација поради уникатноста. А секако, не можам да правам компилација на моите видеа без пирамидата. Пирамидата на светлината, пирамидата која што е високо точно 666 метра и представува една светска реткост и можеби една од најстарите пирамиди во светот, затоа што е изградена од поединечни камења. Таа се наоѓа после селото Габреш, Кумановско. Не можам видео без пирамидата, затоа што погледнете колку е убава, колку е уникатна. Не може без неа, морав да ви го ставам и ова видео. Целото видео го имате на каналот Сонцогор секако. Овие сите видеа се само кратки исечоци, целите видеа ги имате на каналот Сонцогор. Слободно посетете го каналот, побарајте низ видеата, ќе ги најдете целите видеа доколку сакате да ги гледате. Ова видео е за градбите кои што ги имам во моето еколошко село, односно еволуцијата, како почнав од човек кој што скоро ништо не знае да работи и гледате полека како куќите се трансформираат и заличуваат се повеќе и повеќе на нешто убаво. Видете на почеток какви беа голи
така измачкани со кал, меѓутоа со текот на времето, со текот на годините, учев се повеќе, напредував и ги усовршував самите кукички, да ете гледате сега малце понапреднато, да веќе сега изгледаат и се некој вид на локална атракција. Затоа и ова видео го ставив, да им дадам почест на моите кукички кои што своерачно ги изградив. И ова видео исто морав да го ставам, затоа што ова е во Штип, ова е место, енергетско место, каде што на исто место има и џамија, и црква, и родоверен храм, се во едно. За жал, овој објект е затворен, меѓутоа самото тоа што спојува толку време и толку религии во едно е фасцинантно, впечатливо, и морав да го споменам и ова видео во оваа компилација која што ја правам. А вие, како што кажав, погледнете го целото видео за храмот, џамијата во едно на YouTube каналот Сонцогор. И ова видео морав да оставам затоа што после многу ваши барања, јас снимав еден цел ден како ми почнува, односно почнувам со поздравување на сонцето, подоцна нешто работам, најчесто со кал, под која ќе се направам цел со кал, нели одам да се мијам, подоцна си седам на реката на моето омилено место, си пијам какао, чај, си одмарам, подоцна пак нешто работев на кукичката, цело време ја садам кукичката, доставам земја, па одмарам малку, па тука ви ја покажувам внатрешноста на кукичката во ова видео. И мене супер ми ова видео, многу ми се допадна и затоа и ова видео го ставив во оваа компилација. Иначе имам стотици видеа, морав некој да извадам, некој да ставам. Ова е посета на енергетските места низ Македонија, ова се камените кугли во Голем Штрковец. Ова е ѕидот редени камења, или осмото светско чудо, се работи за ѕид кој некогаш бил долг со километри, а висок е 12 метра, направен од големи блокови на варовнички камења. Како што гледате, ѕидот е направен од луѓе и јас тоа го докажав во моето видео. Ова е карпата на која што има изгравирано 365 сонца. Иначе наречена е Вуевска карпа. Ова е камениот огромен прстен кој што се наоѓа среде поле и е голема мистерија затоа што никој не знае како стасал тука. Тука пак малку морам да се навратам на пирамидата, како едно од најголемите одбележја и мистерии во Македонија. И јас упорно се трудам да ја одржам во живот, односно да се навраќам на неа, затоа што има многу за истражување и многу за откривање во таа и околу пирамидата. Ова што гледате зад мене е ова е големата камена статуа на Баба. Се наоѓа после Прилеп, тоа е, можем да го наречам, локалитет Баба, каде што се наоѓа големата камена Баба, или чуварот на Македонија, затоа што Ба е душа, а дупла душа или Баба... Може би последниот камен джин на овие простори. Небесна или дупла душа, што значи нешто возвишено, нешто големо. И затоа и ова видео го ставив да ја оддадеме почит на камената Баба или небеската душа, кој што се наоѓа во Прилепско, после Прилеп. Тука ви правам во ова видео кукичка со стаклени шишиња, кои што ги собирам од патот, кај ќе ги најдам, и подоцна со нив ѕидам со кал и со шишиња и пробувам да правам еден објект кој што во моје очи испадна совршен. Вие кажете дали ви се допадна. А сега да го оставам за крај
да се уживате малку во преубавиот Козјачки кањон и преубавата македонска музика. А ние се гледаме во некое мое наредно видео или низ нашата убава Македонија. Дотогаш ви праќам многу љубов и ви посакувам среќа и берекет. No.